Домашните природни лекови ретко се комплицирани за подготовка. Тие обично се комбинираат со неколку достапни намирници, а нивните здравствени придобивки се многобројни. Една од нив е комбинацијата на грејпфрут и мед. Покрај тоа што помага во согурувањето на вишокот килограми, овој домашен лек силно се бори против хипертензијата и болестите на кардиоваскуларниот систем. Пијалокот со грејпфрут и мед може да го користат и луѓе кои имаат поблага форма на гастроинтестинални проблеми. Еве како да ја направите оваа напивка. Многу е важно грејпфрутот да е ладен. Исечете го на половина и извадете ја содржината со лажица. Ставите го месото од грејпфрутот и медот во блендер и добро исечкајте го. Пијте го овој пијалок половина час по оброкот секој ден. Пијте полека. Овој сок ќе ви помогне да согорите скоро половина од калориите што сте ги внеле половина час порано. Помага, но не е волшебно стапче. Имајте го и тоа на ум. Клучот за витката линија сепак е урамнотежената исхрана.